онаква на вистина запознавање со Федерико Фелини беше во Лоч, во Полска, каде што студирав. И имавме професорка која се вика Марија Корнатовска. И она е, има напишано две или три книги за Фелини. И беше личен пријател со Фелини. Зборуваше одлично италијански. Така да таа нејзина љубов кон Фелини беше пренесена и кон мене. На некој начин почнав да го разбирам многу подлабоко него што мислата Фелини. Она е инаку режисер кој роден е во Римини, 1920 година, и се преселува во Рима. Зашто го спомнувам ова? Затоа што после прави еден филм во Римини кој се вика Амаркорт. Амаркорт е негово едно сеќавање, нели, на тој период. Филмовите на Фелини се на некој начин длабоки, многу слоевити. Он е човек кој доаѓа од карикатурата, значи он како он има една интересна случка за време на своето школување како дете, учел во католички интернат, се бега со една трупа циркузантија. И тоа ќе му остане влијание до крајот на животот, така да неговите филмови се на некој начин подноводници циркуса. И циркузантите може да ги видиме дори во Острада. Апсолутно, апсолутно. Љубовта, нели, на жената клон со мазот, да, да, да. Железо. Апсолутно, ние не само во Острада, него во целиот негов опус циркусот е еден пристап кон тој медиум. За разлика од Висконти, ако го споредиме со опера. Оти Фелини е представник, мораме да знаеме, на еден од најголемите правци во историјата на филмот и највлијателни правци, а тоа е италијанскиот неореализам, кој се јавува после Втората светска војна. И во тој неореализам, меѓу другите, меѓу Роселини, Пазолини, Антониони, нели, Висконти, Фелини остава голема трага. Они заедно се работуваат на почетокот, Роселини, Фелини и така натака, ги пишуваат заедно сценаријата. Повелете. Има храброст да ја прикаже она средина, рурална средина после Втора светска војна, нешто што другите не прикажуваат, нели? Знаете што, тоа е типично за неореализмот. Значи, неореализмот, значи првата таа фаза, права фаза на тој неореализам италијански, пред да се појави таа да речеме розева фаза, неореализмот ги опфаќа обичните луѓе, анонимните луѓе, и на некој начин излегува камерата на екстериер. Пред тоа се работеа многу формални филмови во тој период, предходниот период во Европа, така да неминовно на некој начин се појави тој неореализам, значи еден реалистички, еден вистинит, едно барање на вистината пред све. Пазете, италијанскиот реализам остави големи трагија. И во Америка, јас читав едно интервју каде што Фрэнсис Форд Копола, авторот на Кум, нели, на Апокалипса, вика дека јас сум неореалиста. Значи, он произлегува, дури и Скорсезе. Сум слушал интервју негово дека он е исто така неореалиста. Значи, Музи на Балканот и Меркутори. Па видете, точно, еве да кажеме Лордан Зафранович. Лордан Зафранович баш беше во Настерфест пред две години, бев на во жири, и он ми каже, вика, Антонио, вика, јас сум типичен реалист. Окупација во 26 слики, пад Италија, тоа се значи, под директно влијание на италијанскиот неореализам. Што може да се каже за Фелини? Фелини, некаде до филмот, некаде до 60-тите години, од моментот кога го снима Вечерите на Кадирија, он е неореалиста во една класична смисла на зборот. Потоа него го оспорува дека не е неореалиста, навлегува повеќе во една психологија, во подсвеста на човекот, во соништата, се интересира за Јунг, за нешто што е врзано до сон и така натака. Тука сатирикон веќе го имаме. Сатирикон, да, буквално. Со религијата и сатириците надреални. Апсолутно. И тогаш он отстапува, нели? Има замерка дека он многу отстапил од неговиот стил. Јас ги сакам и тие филмови, и сатирикон, затоа што мислам дека човечката психа е составена од два дела, од свеста и подсвеста. Фелини во своите делови ја опфаќа подсвеста. Сите тие сонови, сите тие елементи, символи,
Него учител му е се учи од книгите од психоанализата на Карл Густав Јунг. Значи Јунг му е татко на некој начин. И разни символи, риби користи, сето тоа што ние можеме нели во нашиот сон да го не само во сонот, него тоа е подсвестено. А подсвеста е многу важна, затоа што човечката психа е составена од свеста која во едно острово само дел гледаме над водата. А под водата е нешто страшно што не можеме да го спознаеме. Многу повеќе во подсвеста. Е, тоа е Фелини. Фелини во втората фаза на своето творештво почна да се интересира за подсвеста на човечката психа. Тој дури и својата подсвест на некој начин во 8.5 ја дава. Да, режисерот кој веќе нема идеја. Да. Кој се наоѓа во лудница на некој начин, нели не на одмор. Да. 8.5 е филм биографски. Да. И Амаркорт е биографски, али еве да кажеме тука веќе стално веќе соработува длабоко со неговот глумец, овој алтер его што му е Мастројани. Со Мастројани. Марчело Мастројани, да. И Фелини во едно интервју самиот изјавува: „Јас сум многу несигурен човек“. И затоа го тера Мастројани да глуми така изгубено, несигурно. Со еден збор човек Фелини е кој направи од себе институција голема. Него филмовите на запад ги велат Фелини, Фелиниовиот Амаркорт или нели Фелини се Ластрада. Така да неговото име стана навистина голема институција и ете можеби така едно навистина најголемите имиња во историјата на филмот. Интересно се кај него, мислам, рековте обични луѓе, но сепак во тие обични луѓе тој ги наоѓа најнеобичните луѓе. Луѓето со дефект, луѓето кои мора да бидат забележени. Додидате нешто многу интересно. Фелини го анализира италијанскиот народ, го исмејава. Преку карикатура, он бил карикатурист. Да, да. И високиот степен на емоција, комплексите на италијаните, сето тоа е многу интересно, многу со еден блак хумор, со еден трајкомизам опфатена. Така да секој добар автор, не само режисер, што повеќе опфаќа таа тој менталитет на својот народ, мислам дека е успешен. Иначе Фелини многу време давал за избор на глумци, прав гест на глумецот, како глумецот ќе биде нашпинкан, мејкап. Фактички реков, од карикатура му доваѓа ги карикатурира, нели ги прави карикатура протагонистите. Кај вас како режисер, како вие Фелини, дали вие имате од него некоја можеби игривост или сцена? Не, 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 од Фелини не, он си е толку свој што не може на мене. И не би требало. Инспиративно, апсолутно. Инспиративно, апсолутно. Али тука има многу една голема опасност, може да се направи кај режисерот, ако каже, ја ке снимам филм како Фелини. Знаете, тоа е пропаст. Затоа има многу утки направено во светот, кои работеле по Фелини, и потоа излегува некој комплетен хаос. Затоа што Фелини е Фелини. Режисерот не треба... може да има инспирација, не? Али треба да, според мене, наречно младите режисери работат, пред све сценариото, да има раце, нозе, почеток, средина, крај, и да го внесат своето срце, својата емоција, нели? На некој, да барат кој е нивниот израз, што нив ги, нели, повеќе прекупира. 8.5 е филм на Фелини, кој едноставно е коцкање, може така да се нарече, затоа што не се знае што наредно ќе се случи и зошто. Едноставно Фелини пред тоа снимаше 7 филмови и еден филм кој сметаше дека е половина, нели, а не цел филм. Токму затоа го нарече 8.5. Филм во кој нема јасна демаркација помеѓу фантазијата и реалноста.